Соборниот храм Свети Свети Кирил и Методи во Тетово денес свечено го одбележа патронниот празник посветен на солунските браќа. Пред присутните верници беше отслужена света божествена архирејска литургија, чиноначалствувана од неговото високопреосвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, митрополитот Кумановско-Осоговски господин Јосиф и митрополитот Брегалнички господин Иларион, а во сослужение на голем број свештенослужители. Чествувањето на празникот посветен на сесловенските просветители, браќата Кирил и Методи, привлече голем број верници. Беседа за ликот и делото на светите Кирил и Методи одржа митрополитот господин Јосиф. Имаме зошто да се радуваме, затоа што како верен народ сме под омофорот на големи сведоци и проповедници на православната вера, се наоѓаме под молитвено покровителство на оние кои со право заради својот подвиг се здобија со епитетот рамноапостолни. Ги имаме за пример оние кои од мракобесието и зловерието ги упатија кон вистината словенските народи. А зошто за нас се важни светите Кирил и Методи? Тие ни ја дадоа писменоста, ни ја втемелија културата, уметноста, книжевноста, јазикот и така натаму. Заради нивното дело, проповедта на светиот апостол Павле на христијанството по овие простори доби на сила и се утврди. Тие се важни затоа што беа и останаа непоколебливи сведоци на Христа воскреснатиот. Сведоци кои со својот живот докажаа како треба да се живее верата и вредностите на таа вера. Затоа да бидеме и ние достојни сведоци на Бога, а сведок е не само оној што вери дека е верник, туку и оној кој живее според верата. Со духовни песни светата богослужба ја збогати и Тетовскиот женски младински хор Менада под диригентство на маестро Ивица Зориќ.